Го проследивме прилогот од нашиот дописник од Битол, а сега продолжуваме со разговор во студиото. Наш гостин утрово е доктор Александар Сајковски, педијатар, неонатолог од Аџибадем Систина. Добро ви утро и ви благодариме што ја прифативте овој пат поканата да поразговараме, нели со цел да им решиме некои дилеми на родителите, бидејќи како ближи стартот на новата учебна година, седно дали за оние што ќе ја следат онлайн или ќе бидат физички присутни во училиштата и во училишните клупи, многу неизвестности се и пред родителите и пред учениците. Пред се би сакала да поразговараме за маските, односно дечињата што физички ќе бидат присутни во училиштата и кои што нормално според протоколот ќе треба да носат маска за време на наставата. Што значи носењето маска 3 или 4 часа за децата од таа рана училишна возраст? Да, тоа е тема која што морам само да ви кажам дека на почетокот на оваа епидемија или пандемија, уште подобро кажано, имаше дури и некои дилеми дали маските штитат или не, може ќе се сетите. Меѓутоа, објективно, единствена вакцина во моментов за оваа пандемија и за оваа инфекција се маските. Маските се најдобрата заштита, нели, покрај тоа беше многу пати се кажа, сите го слушаат, маската, таа така наречена социјална дистанца се клjuč за да се спречи ширењето на оваа пандемија. И сега кога се децата во прашање, мора да имаме предвид дека биолошката структура на децата и начинот на функционирање на детето се разликува од нас возрастните. Значи, децата колку што се помали, кај нив сите метаболички процеси се побрзи. Целиот брзината на дишење, бројот на респирации во минута, срцевата акција е побрза, мозокот побрзо им работи отколку нашиот. Тоа се све процеси кои што се нормални кај децата. Затоа во најмалата возраст, зборам во доеначката возраст, носењето на маски не е препорачливо, дури и кај деца во предшколска возраст, затоа што може да има одредени сметњи во тек на дишењето. Меѓутоа, ако да речеме тие најмалата возрастна категорија не носат маски, сега ќе се вклучам во овој делов за школото, во тој случај ние треба да имаме во предвид дека веќе кај децата во школска возраст, кај децата како што сега треба кај нас да тргнат од прво до трето одделение на физичка настава, веќе е добро да се носат маските со оние препораки што би рекле, нели, да имаме помал број на ученици и добро проветрување на просторот каде што они седат. Значи, еден од клучните фактори кои многу колеги го имаат кажувано на светско ниво, тоа е дека просторот во кој што седат децата треба да е добро проветрен, затоа што за да добиете инфекција COVID не е само да има еден вирус во една просторија, него треба да има повеќе вируси и да се најбитно е да се смали бројот на вируси во просторот во кој што престојуваат и децата, па и возрастните. Затоа денеска збориме дека најризични места каде што може да се добие COVID инфекцијата се затворени средини, например канцеларии, помали простори, па ќе речеме и училници, ако се пренатрупани со деца, значи треба да се разредат. Сега кога збориме за маските и типот на маските, тука имаше одредени забуни, би сакал една информација да им пренесам на родителите која е многу битна. Класичната маска, онаа што ја викаме хирушка маска, основната функција на таа хирушка маска е да не дозволи, ако некој го носи вирусот во себе или било кој друг тип на инфекција, го пренесе на околината. Значи, затоа и се направени тие хирушки маски, нели, да речеме, и се викаат хирушки затоа што хирурзите ги носат во операционите сали и ако хирургот има некаква настинка, некаква инфекција, некаква вирусна состојба, да не му ја пренесе на пациентот и на оперативното поле каде што работи. За разлика од тоа, на N95, KN95 маската, која што исто така доста се зборуваше за неа, тоа е маска која не дозволува да влезе вирусот во една индивидуа. Значи, она фактички штити... не штити нас, првата ги штити другите. Во основа, ние стално зборуваме дека најдобрата заштита е ако веќе се сомневате дека имате или можеби имате симптоми или сте имале контакт
со некој кој што има COVID-19, е најдобро да носите хируршка маска за да не ја заразите околината. Но ако треба да се заштитите себе си во одредени затворени простори, таму каде што може би има сомнение за COVID-19, тогаш е најдобро да се носи таа KN95. Сега Практично таква маска препорачувате да носат дечињата во училиште? Да се заштитат себе си. Видите, не е спорно, морам да бидам искрен дека оваа состојба што ни се случува на глобално ниво, дека ние ќе имаме проблеми и во наставата, дека ќе имаме проблеми и во градинките, дека ќе имаме проблеми на сите нивоа, тоа не е спорно. Тоа го имаат сите држави. Меѓутоа, треба брзо да се делува, брзо да се реагира и брзо да се спроведат мерки во случај да во една средина, например, да речеме во едно школо, во една училница, ако се појави некое дете кое што има знаци за COVID, да се спроведат оние епидемиолошки мерки. Морам да ви кажам, нас не затече глобално, зборам на светско ниво, оваа пандемија SARS-CoV-2 или COVID-19, глобално не затече затоа што сите мислеа, најголемите научници на светот мислеа дека ќе се понаша овој вирус како и сите други вируси. Да, ќе дојде летото, по високи температури, ќе ослабне но како вирус. што гледате, тоа воопшто не е така. И главен извор и резервоар за самата инфекција е човекот, односно пренос од човек на човек. Мене ми е најмногу жал, искрено ќе ви кажам, за учениците од поголемите класови, за гимназијалците, па и за студентите. Они објективно веќе немаат скоро никаков социјален живот, у суштина. Нели, они се затворени, ќе оди таа онлайн настава, но единствен начин, објективно единствен начин, за да се спречи ширењето на инфекцијата, е да се држат луѓето на дистанца и со заштита со маски. Велам, до оној момент додека не добиеме сигурно вакцина која што ќе може утре да делува и да го спречи ширењето на овој вирус. Вие гледам по сите телевизии, по сите медиуми, дека имаме многу голем наплив на нови случаи. Јас овде би сакал само да апелирам на сите родители, една работа која што е многу битна, пред промената на времето, пред влагање во есента во класичен смисол на зборот, јас би сакал да ги замолам да имаат во предвид една работа сите дечиња кои што имаат какви такви хронични болести, без оглед дали се работи за некакви хронични респираторни, например алергии, астма, бронхитиси или некакви други хронични болести, ја ги молам да дојдат до своите педиатри, да се направи контрола на децата каква е нивната основна здравствена состојба, а понатаму да се спроведат мерки кои треба за тоа дете, кои што може да се користат, да речеме, препарати за давање на засилување на имунитет и така натаму. И во тој дел сакам да ги замолам родителите на децата во предшколска возраст, кои што се веќе тргнати во градинка, треба да имаат во предвид сите, ние тоа многу пати сме го зборувале. Знаете, имунолошкиот систем зрее во првите 5-6 години постепено кај децата и кај децата е очекувано во предшколската возраст да имаат поголем број на инфекции во тек на годината, дури и до 10 и до 12, разни типови на инфекции, најчесто вирусни инфекции, нели грип, настинки, најчесто е настинка, но кога станува збор за деца кои што имаат повторувачки инфекции, кои што имаат поголем број на инфекции, исто така им советувам да дојдат до своите педиатри и да се подготват за овој период што следи сега. Во однос на онлайн наставата, значи ги кажавме овие препораки за тие што физички ќе следат наставата, но и да се следи онлайн настава е нешто сосема ново за децата и се коси со нивниот темперамент, потреба да се дружат, да бидат физички активни, значи сега ќе треба да поминуваат секој ден часови и часови пред своите компјутери, пред лаптопи. Што значи онлайн наставата за здравието на децата? И како мислите дека ќе се Знаете како, се насмеав затоа што ние, целата педиатриска служба во светот, многу често зборува, сега се косиме со оваа ситуација во светот со нашите препораки. Целата наша препорака е пуштите ги децата надвор, нека играат надвор, значи глобално зборам, дури нека се испрљаат малку, треба да се запрљаат, не треба да се хиперчисти, нека се антигено стимулираат.
не им пуштајте толку компјутери, нека не се компјутер зависни деца уште од најмалата возраст, но сега, управо тоа вие што го велите, доаѓаме во ситуација да мора тој образовниот процес да оди по принцип на седење пред екран, ете така да кажем. Она што од една страна е добро, тоа е што децата нема да бидат во директна физичка комуникација и можност за ширење на инфекцијата, тоа е од една страна позитивната страна на овој тип на настава. Но има една друга страна, тоа е она психолошката страна, развојно-психолошката страна на децата, едноставно како, пред се тука многу родителите треба да одиграат улога, како да им се објасни на децата зошто ние сега живееме во некој временски период овака изолирани, значи затоа што децата со нивниот темперамент, вие можете да му дадете и еден стамбен простор од 100 квадрати, него му е малку тоа. Значи, детето е еден организам кој истражува, организам кој сака да се движи, сака да е во покрет и сака да е во комуникација. Тоа е нормално да е така. Сега одеднашка ние го врзуваме за столче, кое што е уз компјутер, и сега ако до вчера сме збореле немој ностоп да си на телевизор, излези надвор, играј малку со децата, сега не им викаме седите внатре. Тоа може да има одредени реперкусии во психогените реакции кај децата, може да има одредени реперкусии во социјализацијата и во комуникацијата. Знаете, и тоа е наша глобална препорука. Пуштите ги децата во градинка. Значи, надвор од оваа сега инфекција, велиме, пуштите ги во градинка. Тоа е убаво место да се социјализираат. Пуштите ги во школа. Убаво е да комуницираат. Децата ствараат една интереакција која што е многу важна за психолошкиот развој. Одеднашка ние сега се најдовме во една сосема друга ситуација. Јас се плашам за тој период, сега дали тој период ќе биде 3 месеци, 6 месеци дополнителни, во моментот дали ќе никој остане не на знае. вистина, никој не може да каже, објективно никој не може да каже. Мислам, сите што викаат епидемиолошки класични карактеристики падна у вода со оваа инфекција, затоа што ова трае премногу долго. Не навлагам во тоа вирусот, структурата негов сега да не ги замараме гледачите, меѓутоа објективно треба многу да се работи на психогеното здравје на децата. Во тоа психогено здравје и родителите треба да бидат, самите родители, стабилни, и убаво да им објаснат на децата, а да користат можност за интереакција и забава, да кажам, нивна, во максимални мерки со можните заштити, евентуално особено надвор. Видите, надвор кој ќе излезат децата, например, имаше обиди, мене тие многу ми се допадна, имаше обиди во некои земји, така почна школската година уште во август, со учење надвор, со учење во двор. Значи, тоа веќе е метод кој што е многу добар, од една друга едноставна причина, затоа што и да има некој дете кое го носи вирусот во себе, значи таа се прави страшна дилуција во просторот, во воздухот и нема можност да децата си пренесат или да се заразат или некој да се разболи. Последиците какви ќе бидат, ќе видиме. Тоа дури негде идната година или поидната година можеме да видиме какви ќе бидат на овој, да кажам на некој начин, психогениот дел и психогената реакција на децата, меѓутоа мора многу да се зборува со нив, мора многу да им се објасни, нивното тело и нивниот мозок нема да сака да го прифати тоа, но објективно единствена заштита ни е сепак некој овака начин да сепак се на дистанца децата. И сакам да напоменам дека денеска и пред неколку дена излегоа неколку текстови во најеминентните светски часописи кои покажаа за многу заблуди кои што беа врзани за COVID-19 инфекцијата, меѓу кои беше и заблудата дека е тоа вирус кој ги напаѓа само постарите лица, дека е тоа вирус кој што најтешките форми одат само кај луѓе кои што имаат одредени коморбидитетни состојби, што испадна дека воопшто не е така, дека и децата ги фаќа, дури и новородените деца, дека кај децата некаде 10% од децата кои што ќе заболат од COVID-19 развиваат тешка клиничка слика. Знаете, мене ми е најтешко као педијатар да зборам за проценти.
и многу често ги избегнувам, али вака во еден разговор треба да се кажат, затоа што децата и човекот воопште на планетава Земја не е процент, не е бројка. Секој е една индивидуа за себе која, ако збориме за младите деца, утре треба да се развиваат и да го градат ова општество или било кое општество каде што живеат. Така да, мене ми е многу тешко да зборам за деца и оној коментар, ама многу малку деца се разболуваат, мене тоа ми смета лично. Да, вие пред околу 2 месеци кажавте при вашето последно гостување во нашата емисија дека вашиот личен став е дека сте против да одат децата во училиште, меѓутоа еве дојде и тој период од годината кога барем дел од нив ќе почнат физички да присуствуваат на настава и би сакала пред се во нивни интерес и во наш секако заеднички интерес уште нешто да појасниме околу маските за децата што ќе одат, нели деновиве доста често слушавме за позитивните и негативните страни од носење маски. Обично во горниот респираторен тракт ние сите носиме одредени бактерии и вируси кои што ги издишуваме, а кога носиме маска практично тие се лепат на нашата сопствена маска. Дали децата кога ќе отидат во училиште треба да ги вадат тие маски повремено и да ги ставаат? Значи како да се однесуваат самите деца или кога ја ставаат маската не ја вадат додека не се вратат дома? Ако ја вадат маската, каде треба да ја оставаат? Сепак се тоа деца, дали смеат на клупа? Како во пракса да ги носат тие маски? Ако се децата 3 часа во школа, така барем беше најавата сега, зборам за дечињава што се од прво до трето оделение, тогаш е најдобро да ја носат маската цело време и после тоа да се фрли нели, на излагање од тие хирушките маски, што велиме, да се фрли и да се користи понатаму нова маска. Причината е нели, можноста да се налепат, значи едно е од страната наша што дишаме, од другата страна да се налепат микроорганизми на надворешната страна и со допирање со раце и недоволна хигиена на раце потенцијален ризик за инфекција. Меѓутоа, имете во предвид една работа, дека децата, и ова мора да го знаеме, дека и возрастните и децата ние имаме повеќе микроорганизми во носот и во устата, отколку што има луѓе на планетава Земја. Значи, огромен број. Имете предвид дека во телото на едно дете и на телото на едно дете има повеќе микроорганизми отколку што има сонциња и планети во универзумот, во свемирот. Значи, повеќе од 100 трилиони микроорганизми различити живеат во телото и на телото на едно дете. Тоа е една страотна симбиоза која ние треба да ја негуваме. Тоа негување сега на некој начин се пореметува со оваа состојба која што ја споменуваме и носењето на маските. Кога ќе излезе детето надвор, кога ќе биде во надворешна средина, не е во непосреден контакт со околината, со друго дете, оној не болно дете или учителки или наставнички, тогаш и може да ја извади маската. Меѓутоа, не би препорачал она класично, сега денеска е модерно па да се користат маски кои што се перат. Тоа е сега од економски аспект гледано, луѓето затоа што маските се подигна цената на маските, меѓутоа е подобро да се користи маската и после тоа да се фрли, а да се користи нова маска. И повторно би апелирал до сите родители. Значи, да речеме, сега јас доаѓам од болницата Аџи Бадем Систина, каде што и со новиот нашава нова педијатриска болница, фактички да дојдат на контрола кај своите матични педијатри, да дојдат да може да се направи проценка на секое дете, значи и овие дечиња што ќе одат во школа од прво до трето оделение и децава што одат во градинка, да се направи проценка дали на некој од тие деца, со оглед на целава ситуација во претходните месеци, му треба некаква имунолошка подршка или не, у смисол за засилување на имунитет и да се контролира евентуално некој од тие деца кои што имаат хронични болести.
Секако подобро да се спречи отколку да се лечи, мора да се внимава и на превенција и на заекнување на имунитет. Доктор, јас ви благодарам за гостувањето, иако оваа тема сум сигурна дека би го привлекла вниманието на нашите гледачи уште многу минути и часови и сигурно ќе зборуваме за ова, затоа што ете пред нас е една најневообичаена учебна година, еден голем предизвик за родителите и за децата, но се надевам дека еве барем малку успеавме да им решиме некои дилеми, да им дадеме некои совети и насоки, но пред се, како што кажавте, најважно е во корелација со своите педиатри да внимаваат на здравјето на своите најмлади и да им помогнат ети преку разговор да фатат чекор со оваа невообичаена учебна година и со оваа пандемија. Ви благодарам и на вас за поканата. Верувам дека има многу прашања на кои што треба да се одговара на оваа тема. Ќе ве поканиме повторно да ни бидете гостин. Ви благодарам уште еднаш. Ние сега продолжуваме со флеш вести, а потоа повторно се враќаме на денешната тема поврзана со тоа колку е образованието спремно за почеток на новата учебна година во време на корона пандемија.